Битола во очите на Талески цели 13 години била филмски град. Ова е документот кој потврдува дека Талески имал мултимедијална продукција уште пред да стане градоначалник во периодот од 2004 до 2009 година. Дали тогаш го смислил сценариото за денешниот филм, кој денес го живеат битолчани, а е најблиску до жанрот хорор? Дали уште тогаш, во 2004 година, визијата на ДПМНЕ, на чело со Талевски, беше планирано Битола да биде најзагаден град, град без спорт, без младина, без инфраструктура, едноставно град без иднина, опустошен и со раселени граѓани? Затоа го прашуваме Талески, сопственикот на затворената продуцентска куќа Арт Медија. Зошто е затворена Арт Медија? Кои се причините за нејзиното затварање? Дали Арт Медија добивала средства од општина Битола и други јавни претпријатија? Дали оваа фирма добила донации? Дали идејата за Битола филмски град пропадна со затворањето на фирмата? Дали е оваа продуцентска куќа почнало и неговото богатење? Дали еден од сопствениците е и близок роднина на сопругата на бившиот премиер Никола Груевски? Тоа е Боркица Груевска. Битолчани и јавноста бараат и заслужуваат да добијат одговори на овие прашања.